Деновиве пред земјоделските производители во Овчеполието е најголемата и најзначајната активност, жетвата на житариците. Поволните временски прилики овозможија комбајните да се мобилизираат истовремено на повеќе житородни површини. Првите ожнеани кластови со јачмен ветуваат добар род, велат жетварите. Какви се приносите? Околу 400 кила на декар. Значи добри приноси. Па, за разлика од лани, добри. Добар и квалитетен род има насекаде, посебно на оние површини кај кои се применети сите агротехнички мерки. Мислиме дека оваа година треба да имаме негде од 3 до 4 тона, што тоа за штипски услови е добро, иако ние знаеме дека пред тоа добиваме од 2 до 3 тона, значи добиваме. Можеби ќе има и повеќе. Во годинашнава жетвена акција само во Штипско се вклучени над 50-тина комбајни и друга земјоделска механизација. Најголем дел од јачменот по традиција ќе заврши во амбарите на земјоделските производители. За сега сѐ уште не е утврдена цената на јачменот и пченицата. Земјоделците очекуваат таа да не биде пониска од 11 денари за килограм. Комбајнерските услуги во однос на минатата година не се променети. Се према површините, 400 до 500 денари од декар. Во овој регион минатата есен беа посејани над 7000 хектари, од кои 3000 со јачмен и 4000 со пченица. Државата прави стратегија како да им излезе во пресрет на производителите заради сместување на пазарните вишоци со јачмен и пченица. Во тек се преговори со силосите под кои услови да се преземаат количества за складирање.